Денес сме во селото Ратево и во раците држам еден документ кој што на 90% од жителите во оваа село им стигнало пред околу 10 дена за плаќање на комунални услуги, поточно потрошена вода и изнесување на смет во период од 1.1.2008 година до 30.4.2024 година, каде што на секој различно стигнал околу 11.000, 12.000, 13.000 и 14.000, еве го документот, можете да видите овде, заостанат долг, врз основа на правосилни и извршни решенија по нотарски патни налози, кои се доспејани за наплата преку извршител. Ова создава голем револт на жителите на селото Ратево, каде што моментално се собрани и сакаат да изразат незадоволство од овие сметки, бидејќи ги како што велат, од случениот договор во 2018 година помеѓу жителите овде и комуналното предпријатие Беро за плаќање на изнесување на смет. Нормално си ги подмируваат сите сметки до ден денес, но сега, како што велат, пред некој ден им стигнало од предходните години да плаќаат изнесување на смет и потенцираат дека тогаш немало ниту контейнери, ниту одлагање на смет, само неколку места во овде на ова место за излагање на смет. Па да видиме што велат тие и кој е нивниот проблем. Значи така, најголемиот револт меѓу граѓаните на Ратево го ствара фактот што пред подпишувањето на договорот им стигнува за заостанал долг за сметки од 2015, 16, 17. Договорите се подпишани некаде 18-та, 19-та година, са им се тераат тие 3-4 години пред тоа. Тука е револтот меѓу населението и тука е најголемиот проблем и што ги засега граѓаните на село Ратево. На мене стигна сметка од 2014-та. Од 2014-та, 14.800. Јас имам сметки. За джубре. Одека се нашли таа сметка, предходно немам договор со нив направено, никој не е дојдол да тера пари за да плаќа мене џубрарина. Ви сами на своја глава се сили осудили там со адвокатели, со нотари, или? А пред има 5-6 години одихме кај една адвокатка, имахме само за една година. А сега се ни турили 4 години. Тоа е само за една не судеаш. Јас не сам плаќал за нив. Вчера одих таму до водостопанство, до Ватка. Тие што са плашали ке тие исто лотарието, тие не им се важат пари. Не им признаваа парите на светот. Тие се поништени пари. Поништени за оти интерва. И сега не знам што ќе правим. Што сте на план, например? Јас нема да плата. Оти немам договор со нив. Ако треба ќе фана адвокат, ќе и суда. Плаша се таквија сметки која сам напил договор со некви. Било од банка, било од нив. А јас немам ништо, ние не са ни додили да ми тераа пари од на мене, кај за тие 4 години. Они се сами направили некаков долг. Треба ти им пари. И сега не знам што ќе ја се прави. Не треба да им плашаме никој селото. И нема да ја платиме. И не може да не осудат прво, ти немаме с них договор ни за да плашаме джубре. Имате договор од 2000... Од 2018-та, на така си плашаме редовно, сите сметки са ни платени. А дури на мен 2024-та са патурили 6 сметки неплатени, а имам платен. Имам и дома платници. За нас проблемот е голем, не само за мене лично, за цело село. Да кажем, од жителите на цело село, 90% им е стигнало да платат и што не треба да се плаќа. Ако сме склучили, ние си тераме нашо, ако сме склучили ние договор, да кажем, кој е склучил од 2018-та, кој од 2019-та, ние си тераме като што е склучил, ако съм склучил, денеска сме која дата? 7 или 8 или која сме? 9. Ако съм склучил на 9.6.2024, от тогай важи и готово, плаща си човек и завършено. А не они да ми тера на мене там от 2016-та, 17-та, там ока 15-та, 13-та. Дори сам виде на листо, дека това го пиша, дори от 2008-та, що е нещо без веза. И що тера они? Ако правиме за така муабет, ние не имахме порано контейнери, имаше два контейнера на Мегдани и туа понам некоја варел. Ја това го имаш.
Све тоа нека кажат и они слободно. А беше като пробно тест правеш. И това дори напишали оти преку извршител. Не е проблем. Нека тргнат они со кои мислат ние ни такова, ни адути. Ние ќе тргнем с наши адути. Оти ние имаме договор од кога сме го подпишали тоа договор. И они, што е најболно, са напишали на това, на нини. Само шима, они само такви образци. Јас не мога на них да им искуцам само за смет. Они се напишали дека ние од них користиме и вода, и комунални услуги, и смет. Од сето това ние користиме само смет. И на това пане им исто така не им признаваме, пошто това е и застарело тогај. Ние си искаме, ако сме од тогај подпишали договор, и од тогај на така да важи човек де да си плати поштено. И што е најболно, пред това, првите години кога се зафана беше 120 денара, они ако не знаат, ние знаеме, а не да става они годишно там по 3 и колку тамо канино си става. Ако им некаде фалат пари, нека си ги најдат, не така по народу да тргнат и да заплашуваат извршители. Са да кажем 150 фамилии, на 130 до 140 фамилии са стигнали. Ја така, е стигнало това. Шо мислите да правите, кои се вашите идни чекори, бехтеле на разговор с ние? Да, правно, че си гоним и ние, чимо ни така иска да не заплашуваат преку извршители ова, она. И ние звонихме, консултирахме си со адвокати, со стекови, не само тука наши и во Скопје, и че си тераме и ние наша правда преку адвокати. Не е проблем и това, че си тераме ние нашо важно. Знаеме дека сме вправо и не само јас, тоа народ сите тоа, без врска некои пари да им дава така, това нема да им успее. Па јас мога да кажам дека това што го они направија, дека не беше изгласано ни през Совето на Обштина Берово. Они това го направија на своја глава. Това треба да помине през Совето на Обштина Берово и законски да достават решение на сите нас, на селото. Они го направија това на свој начин. Пред това думаше дека че не собераше тука у дома на културата у село Ратово салата, да не собера да ни кажат како што ќе биде. Нема ништо, ни собери ништо, они подмукло постаја да пушта. Мисла за уплата да им вршиме, знаеш, за джубрето, да, сметките. И това свето беше како не запознае, не, на некој стигаше сметки, на некој, па не знам како стигаше без. Немаше достава на секој лице, некој го земаше, некој не го земаше, не знам, не беа обавестени народа да речеме. И така се години натрупа и после не дадува на суд, а ние не беаме ни присутни на суд, да речеме, ни покани да имаше за суд да беаме. Тоа без наше присуство беаме, они са били на суд, да речеме, некој адвокат са фатили и на нас ни стигна само пресуда. Дека сме ние осудени, ќе одиме на извршител ако не го платиме тоа. Викаме, јас бех присутен баш пред два дена таму, викам, како може ние на суд да сме без присуство? Да не сме запознани, ние се судиме. И зашо се судиме не знаеме, разбирате? Стигнаа ни белешки за джубрето од 2015 и 16 и 17. А ние сме го платили. И плустен са стига па друга белешка да плачам. Това е срамота, што прават тие само за пари збира. Плус а доди си ни редовна белешки си и плачаме тие. Редовно си ги плачам. Това е срамота што прават. Само за пари. Са, дошли се од море и тој требат им пари, они да си плаша, а одат на шетање да си одат. Това иска они, ние да им даваме пари. Друго, толку. И што сте на план да направите, например? Е, шо, да не плачам. Нема да платим. Осме, а ние платили еднаш. Че одим е по Абе, че одим по адвокат, ако треба. Не по че одим е, това е срамота што прават. Да, ако дое ред... Први, тоа не ни додеаше да збира джуберто. Не ни додеаш, немаш ни континери, ништо немаш. Са ти додат, са редовно си, редовно додат, плаша ми си редовно месечно, са е добро, са е окей, се. А тога е ми платен на наша, ние сме ја платили, ка може така. Може, може така. Искам да кажа, ка одих да плашам последната сметка, дека там немам заостанал долг. Питах дали имаме заостанал долг, немаме. Да идеш во другата канцеларија, там да питаш, имаш заостанал долг. Ка може така да не е валидно. Некаде е валидно, некаде не. Некаде е валидно, некаде не е валидно. Зашо така ни прават? И значи не попушчаме. А ние си питаме дали имаме заостанал долг, некаде да имаме. Немаме на шалтер кога идеш да платиш последните сметки што си редовно плаќаме. Не даваме да заостане, од сме благодарни, од ни збираа джубрето. И сега ни додат 10.000 сметки да платиш кеш. Ка може така. Нека, требало да направа со извршители.
А оти не направат, например, на рати да се чини да са вметнали от тая година да се помират тия дългове. А не сега от еднаш. И нещо. Ама няма това да ги платиме, бе. И защо? Значи за нас нямаме, нямаме валидно. От кога имаме? И нямаме договор. От кога имаме договор, за нас е това валидно. Другото е невалидно. Да. И това, че одиме, че си тераме и ние преко адвокат, че ги тераме наши права. Одиме далее, не плащаме сметките, да си знаят. Е така. Одиме далее. А ние, това е гърбализъм. Гърбализъм не е ни за пари, не е ни за това, е само айдушка работа. Все е платено от ке на това да... Ке е договор подпишено? Те раза са от 2015. Това на нищо не личи вече. Да, го нема никъде в обществото. Или нека се оправи, или че го правим. Колко ви стигна на вас сметка, чик? Не знам това, е срамота вече. Е срамота. Толкова е срамота.